Во текот на изминатата недела во општина Зрновци се реализираше првата фаза од реконструкцијата на регионалниот патен правец кон соседната општина Чешиново-Облешево. За градежните работи се обезбедија средства од државниот буџет. Механизација и работници на јавното претпријатие Македонија пат беа ангажирани на преасфалтирање и проширување на коловозот меѓу селата Видовиште и Мродвис. Должината на која се работеше е околу 2 километри, а широчината на коловозот околу 4,5 метри. Овој патен правец е асфалтиран со широчина од 4,2 метри. Меѓутоа очекувам дека во најскоро време ќе започнеме и со асфалтирање на патниот правец Мородвис Зрновци. Овде бараме да биде широчината 5 метри, бидејќи на овој патен правец навистина има голема фреквенција. Овде се наоѓа и зоната за мало стопанство, се наоѓа фарма за производство на јајца. Вистина има една голема раздвиженост, па затоа бараме и да биде ширината 5 метри. Оваа делница е реконструирана со средства од Јавното претпријатие за државни патишта. Исто така, јас очекувам дека ќе влеземе во нивната програма и за 2020 година, каде што ќе го завршиме целосно овој пат. Локалната самоуправа на Зрновци презема обврска со свои средства да ги доуреди банкините, како и да обезбеди паркинг простор во Мородвис. Освен тоа, ќе реализира и дополнително хортикултурно уредување покрај коловозот. Регионалниот патен правец од Зрновци до Видовиште е со вкупна должина од 4,5 километри. Изграден е пред околу четири децении, а досега немаше никакви градежни интервенции.